Како оди формирањето на влада и кои партии од албанскиот блок ќе влезат во новата влада? Преговорите се во тек и мислам дека Ланчо го имаме негде пред салата во која се крои и прекројува составот на новата влада. Ланчо? Да, така е, Јована, во моментов се наоѓаме на местото каде што се решава све. Ние со нашата екипа се прекачивме преку ограда само за да видиме што се случува, да видиме што се Да. Него, види, сега е многу битно ние да ги договориме прво принципите. Значи, ако ги договориме принципите, тогаш немаме никаков проблем. Значи, ќе бидеме правна држава, нема да си правиме опструкции кога ќе треба да се Принципиелно е, јас битни одлуки. Исто за принципи кажам. Така. Принципиелно. Нас, Министерство за здравство, транспорт, одбрана, култура и други. Тоа е принципиелно. Чекај сега. Дај ние прво принципите да ги договориме, па за министерствата после ќе видиме сега што ќе ви се падне. Така е, така, принципиелно. За здравство, за транспорт, за одбрана, култура и други министерства, тоа е за нас. Принципиелно, мислам. Зашто баш тие па сега? Па тука има буџет, мислам, тука се парите, како да ти објаснувам сега јас тоа? Здравство. И не виде, не Чек, виде. Чекај малку, чекај. Каде, каде, каде? Тргна, бегај, дојди со мене, бегај. Бегај, абе, ќе викне обезбедување, дојди ваму, дојди ваму, побрзај. Абе, Да, молим. Добар ден. Не се плаши, бе, па ти што си се уплашил? Добар ден. Ништо. Само изјава да земе, може, така? Може секако, нормално. Да. Дали албанските партии ќе влезат во владата? Видите, во овој момент поважни се принципите. Сега се разговара за принципи, не е важно дали некој ќе влегува или нема да влегува, ќе го даваме поддршката, меѓутим принципите се најважни што се однесува во овој момент за Република Македонија. А кои се принципите? Па, тие се принципите, се знае за Македонија што се прави на имплементација на рамковниот договор и општа благосостојба во Република Македонија, мислам, што се однесува до структурите на државата. Добро, а што е со министерските позиции? Во овој момент не се зборува за никакви имиња, повторно ќе кажувам, за принципите се работи и кој го и да ставиме име, мислим, во секој случај тоа ќе мора да биде некој способен и принципиелен човек. Добро, и едно малце повесело прашање. Дали бевте на отварањето на филхармонијата? Молим? Дали бевте на отварањето на концертот? Имаше свечено отварање. Види, господине, видиш во каква состојба е Република Македонија, какви проблеми се. Нас нити ни е до музика, нити до песна. Кој му е до песна, нека иде таму на филхармонија, како го викате тоа. Добро. Ајде, Фалиминдери. И јас с тебе исто. Пријатно. Пријатно. Ајде, бегај, ајде. Ја мислев ќе не тепа, човече. Ајде.